Цената за паркинг на кајчињата за шестмесечните договори останува иста, зголемена за годишните договори. Ценовникот на услуги на јавното претпријатие Билјанини извори изгласан на денешната седница на Совет. Охрид добива Совет за заштита на потрошувачи. Целта е подигнување на нивото на заштита на потрошувачите, како и едукација за потрошувачките права. Четири лица обвинети за насипување земја и за загадување на Охридското езеро. Основното јавно обвинителство Струга поднесе обвинителен акт за узурпација на недвижност и загадување на животната средина и природата. Прерано е да се предвидат можните резултати од преговорите со Украина, истакна Песков. Европската унија и официјално усвои нови санкции против Русија, најстроги во историјата. Во Киев до 17 март воведен полициски час. Времето утре сончево и потопло, температура во интервал од 1 до 12 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.